Еве кажа денеска Христијан Мицковски, ајде да не се занимаваме толку со Артан Груби, дури и праша зошто цела држава се занимава сега толку многу со Артан Груби. Зошто, вели, никој не прашува што е со Енвер Беџети? Де факто сака да каже, ајде да ја трнеме малце фокусов од Артан Груби, дури и потврди Мицковски во денешното интервју на 21, ќе го парафразирам, тоа што ние го зборевме минатата недела во четвртокот. И дека он имал соработка со Артан Груби, он се среќавал со Артан Груби, он имал разговори со Артан Груби. И тоа не било ништо страшно, така кажа Мицковски сега. Не било ништо страшно, тоа било нормално. Што начелно се согласувам, да. Тоа е нормално, да. Нормално е у политиката, политичарите да имаат комуникација меѓу себе. Но не е нормално кога се прекршуваат принципи, кога се има соработка на база на лага, кога се има соработка на база на неискрени намери. Тоа не. А дека е нормално да имаат соработка и дека е нормално да се гледаат и да прават комбинаторики, да, тоа е нормално. И власт и опозиција, тоа се согласувам. И сакам да ги поздравам тие ботовите, кои што нешто мене тука скриншоти ми ваде, не, денеска Мицковски си кажа дека он соработувал со ДУИ и со Артан Груби. Не ја.